Општина Кочани се вклучи во општините кои го креираат општинскиот буџет преку форумски сесии. Вчера во ресторанот Аледар се одржа првата форумска сесија на која учествуваа голем број граѓани. На првата форумска сесија беше присутен и градоначалникот Ратко Димитровски, кој истакна дека преку овие сесии очекува граѓаните да излезат со предлог проекти и да бидат дел од креирањето на буџетот на општината за 2017 година. Оваа програма овозможува да сите граѓани на еден подиректен, поконкретен начин се вклучат во одлучувањето за донесувањето на буџетот во наредната буџетска година, односно во 2017 година. Сакам да посакам да овие пет сесии допринесат за што потранспарентно донесување, што потранспарентно разгледување на начинот на донесување на буџет, начинот на овозможување на приходите на општината Кочани, а понатаму и во распоредувањето на расходите за општината Кочани. Во последната шеста сесија ние сами, односно вие сами, ќе допринесеме кои да бидат приоритетите за 2017 година. Целта на овие форумски сесии е граѓаните одблизу да се запознаат со финансиските средства и проектите кои ги реализира општината од општинскиот буџет. Целта на буџетскиот форум е да развие транспарентни практики на одлучување, а пак кај граѓаните да развие чувство на поголема одговорност за трошењето на општинските средства. Дискусиите ќе се одвиваат по однапред утврден и од страна на учесниците усвоен дневен ред. Дискусиите се водат на форумските сесии. Од првата до петата форумска сесија, граѓаните ќе даваат предлози, ќе елаборираат проблеми, ќе нудат решенија и ќе даваат препораки. И на петата сесија ќе гласаат, односно ќе ги изберат форумските приоритети, тоест решенија, проекти кои што ќе бидат предложени до општината да бидат финансирани, односно да влезат во буџетот за наредната година. За успешна реализација на форумската сесија планирано е да се одржат вкупно шест форумски сесии.